Zotrizela, nëse s'ka pajtim mes pushtetit dhe opozitës, Господине Сила, доколку не се постигне договор меѓу власта и опозицијата за овој закон, дали државата ќе влезе во политичка криза и дали ќе има предвремени избори? Секако дека доколку не се постигне договор за законот кој треба да се состави од политичките фактори кои се релевантни, а не само од македонските политички партии, тоа ќе има последици и во датумот за преговори кој го чекаме во октомври. По тој датум земјата ќе влезе во криза од која може да излеземе само со предвремени избори.